Мислиш дека тебе нема да ти се случи. Не познаваш никого на кого му се случило. Си видел на телевизија, си прочитал некаде. Знаеш дека постои, ама не сваќаш за сериозно. Се додека не осетиш со своје тело и своја душа. Тогаш навистина боли. Не толку телесно, колку што. Зошто баш мене? Што сум сгрешил да го заслужам ова? Бараш причини, бараш одговори. Обидуваш да разбереш. На колку си исплашен? Исплашен е преслаб збор. Преплашен. Најпреплашен. Избезумен. Но тоа е некој чуден микс. Не е само страф. И си лут. Лут на себе. Гневен. Затоа што си глуп. Затоа што дозволи да ти се случи ова. Затоа што... А изгледаше толку убаво. Не ми беше ни на крај памет дека... Слушаш ли ти мене? Да, те слушам. Е, ај кажи, што те прашав? Извини, се занесам нешто. На што мислеше? На тебе. Како не? Па што ми кажуваш? Оди заврши работа и врати се. Се надевам дека не ти направи проблеми со девојката. Немам јас проблеми со мојата девојка. Сакаш да ти направам? Беше толку дива, слободна, толку занесна. Просто те магипцува. Кога си со неа забораваш на се. Не размислуваш. Е, здраво. Дончо. Запознавме пред тоалетот. Пред два дена. Да, тој е Дончо. Пред зграда? Твојата зграда. Сигурна си? Сигурна си? Хајде се качува. Дом? Немам. И сега? Не треба. Не треба. Не? Не. Сигурна си?
Само толку малку е потребно. Крај на животот каков што си го познавал. Сега си друг човек. Но тука не завршува болката. Затоа што не се повредуваш само себе. Ги повредуваш и тие што ги сакаш. Ало, Кате, јас сум. Кате, слушај ме. Ало, Кате, ме слушаш? Бев денес во болница. Давав крв пред некој време и... Кате, јас сум хив позитивен. Кате, тука си. Ме слушаш ли? Не знам како. Знам како. Ето, остави го тоа. Треба да поедеш да се провериш. Може би си и ти. Сакав да пробам и да доживеам се. Сакав да се чувствувам слободно. Сакав целосно да го искористам времето што ми е дадено. Свирев електрична гитара и пеев придружни вокали во бенд. Пливав три пати неделно. Добро е за срцето и телото. Не пропуштав ниту една журка или концерт. Е да, не пропуштав ни поштено да се напијам. А кога си пијан, си уште послободен. Реков дека сакам да пробам се. Ја не си го собрана. Една грешка. Само толку е потребно да изгубиш слободата. Добро, како може да си толку весела? Ке ни вадат крв. Од вена. Супер! Малку страв, многу адреналин. Ако се плашиш, зошто си дојден? Јас дојдов да се проверам. Тебе те викнав да ми правиш друштво. А ако не сакаш, ти не мораш да даваш крв. Ајде, ајде, не е толку страшно. Малце ќе те боцнат и ќе помине. Ајде, кој е следен? Она.
А што ќе каже девојка ти ако дознае дека зимаш броеви на непознати девојки? Па ќе гледаме да не дознае. Така е повозбудливо, нели? Да, те гледам. Сакаш да се качиш? Да, сигурна сум. Александра, резултатот е готов. Сакаш јас да ти го соопштам или сама? Жал ми е. Но тука не е крајот. И нема да бидеш сама. Ние ќе бидеме со тебе. И мене ми е жал. Жал ми е за мене. Жал ми е за тој што ми е дал. Жал ми е за тие на кои сум им ја дал. Искрено ми е жал. Ама малку е доцна. Нели? Може би хероинот немаше да ме убија, ама сидата сигурно. Си викаш, од хероин можеш да се откажеш, која сакаш. Мислиш дека имаш волја за такво нешто. Сега баш ти е гајле. Бев позната фаца. Градски фраер. Сум бил со еден тон девојки. А се заразив на еден толку глуп, најглуп идиот. Како си помена таму, брат? Лудница. Кај неакав. Какви девојчиња има? Тука како е? Криза е одека. Ништо не може ни за лек да се најде. Шо се смееш? Да не донесе нешто? Шо ти е на тебе? От кај да донесам? Нормален ли си, бе? Набави фо тука. Треба да ги знаеш вистинските луѓе. Ај, почести ми малце, а, бе? Ај, бе. Ама ја прв. Шоко да не можеме у исто време да правиме. Имам само еден прибор. И сега мислиш да го делим, а? Да. Не е хигиенски, разбираш. Кај знам ја таму ти со кого све не си бил и шо све не си правил. Е, поди тркни до аптека и купи си едно комплетче. Нема зезе, бе. Сад идам до аптека. Па не ја тупи прво ја па ти. Кога мислам дека ќе се бесам, не мислам на вакво боцкање. Не ме зезе, ги проверувам кога раце, ја вишам не сме му раце. Знаеш, много ми е мило, што сум јас пав.
za Vjeru. I mene. Mi se sjećamo na pola od večerta. Jepa, trebaše da se snimam. Black is the night, black as my Kaj beše dva dena? Ovde, onde. Da ti je vidam rakata. Dobro je, dobro je. Sada možeš da idem da si legnem da spijem? Može. Kade? Nazvo. Ja ti izlezam. Nema da se vratam večer. Drži. Тоа е период од животот кога почнуваш сериозно да размислуваш за љубов. Да се интересираш за момчиња. Секс. Тоа е период кога се донесуваат важни одлуки. Затоа што ако веќе се чувствуваш возрасна, тоа што треба ги снесеш одговорностите кои те следуваат. Имате кондоми? Да, имаме. Сакате некој посебен вид? Или? Не знам. Обично какво било. Ау. Немој да се срамиш. Нема ништо лошо во ово што го правиш. Ако веќе си решила, подобро е да се заштитиш. Зошто не ми кажа дека планираш нешто такво? Какво? Знаеш? Не планирам и не се брзам. Не знаеш, никогаш не можеш да знаеш кога ќе надлеташ на вистинскиот проблем. Знаеш дека имаат рок на трајање? Леле, зашто ме сметаш? Мајка ми ме затра по 7 тон податоци за сида. Полови премности и болести, настакана бременост. Забележала ке сум втора жена. Ти не купуваш? Не, Дончо го прави тоа. Машко е. Ај ке ти трам нека рада ти ја прочиташ, ај да си постара. Ти треба. Аја. Каде вечер? Вечер на зала со другарките. Опа, ете ти шанса. Не, сакам првиот пат да биде совршено. Сигурно не имам се давам на првиот дичко што ке налад. А, кој е он там? Ето, јас ти ја можна.
Zdravo, jo. Može sedno? Da. Blizi, slovno, sam su. Инсулин не се скрие нищо заразно. О, Петричка. Шуке ти е тоа. Какво штуке ми е? Кај живееш ти? Ня побудала мисля, дека ти е прв път. Па да, прв път ми е. Ако ти е прв път, защо тогаш да го носам? О. Затоа што ти бе не те прв път. Добро, не ми е, ама аз съм здрав. Каза човекот со дупки на рака. Добро, шо е проблема сега? Шо сегаш ти од мене? Сега ме оставиш ово. Е, па ја не сега. Не сакам ни јас без тоа. А, ти не знаеш колко е по-добро без него. Каде, бе? Не знаеш дека имаш само една шанса кај мене? Ха, не си нормална. Треба по-сериозно да го свете живота, знаеш. Никогаш не можеш да бидеш насигурна. Сериозно да сваќам љубовта. И нема да дозволам првата да ми биде и последна. Имам барам толку разум. Мислиш дека тебе нема да ти се случи. Па кај нас има толку малку заболени. Знаеш дека постои, ама не ја сваќаш за сериозно. Се што малку те загрижува е несакана бременост. Тоа не ти е ни на крај на памет. Се додека не осетиш со своје тело и своја душа. Тогаш навистина боли. Не толку телесно, колку што те јаде одвнатре. Имам ли? Немам ли? Немам спиено три дена. Немам јадено од вчера. Исчекувањето ме убива. Љубовта ма гепсува. Тогаш работите изгледаат поинакво. Убави. Кога се чувствуваш љубено, се е толку убаво. Лесно. Ај, кажи ми. Што да ти кажам? Знаеш ти. Не сакам. Кога си влюбена, целосно му се предаваш на љубењето. Ако навистина си влюбен.
некое време се чувствуваш сигурна. Подготвена за повеќе. Не мислиш дека е време? Не ни требаат повеќе кондоми. Ќе мора да бидеме внимателни. Ќе бидам. И мораш да ми ветиш дека ќе бидеш само со мене. Само со тебе. Колку малку треба. Не слушаш ли ти мене? Да, да, те слушам. Е, ај, кажи, што те прашав? Извини, се занесам нешто. На што мислише? Не бе. Како не? Па што ми кажуваш? Оди заврши работа и врати се. Не ми се јавуваш 3 дена. Зошто? Ти кажи ми. Не да влезам, нема да стојам у ходник. Добри изгледаш и таму. Ти си лута. Много те сакам кога си лута. Дај да влезам, ладно ми е. Ај, влези. Знаеш овие 3 дена? Жалев по тебе. Да, да, ти верувам. Но знаеш дека те сакам само тебе, само тебе. Што ќе ми е ова? Толку ти верувам. Девојком, влези кај докторката. Катерина, резултатите се тука. Сакаш само да ги видиш или јас да ти ги кажам? Ако не ви е тешко... Катерина, ти си HIV негативна. Добра вест, нели? И сега, за оној другиот тест што го побара, трудна си. Трудна? Да, душа. Сигурна сте? Да. Неочекувано. Ја сепак мислам дека тоа е добра вест. А бебето е здраво? Да, здраво е. Тогаш добро. Понекогаш работите не завршуваат баш како што сакате. Но и каков било добар крај, е добар крај.
Бебето здраво е. И животот тече понатаму.